Штип го намалува долгот за бесплатниот превоз на ученици од соседните општини, но поради високите цени кои ги нудат транспортните фирми, тендерската постапка е поништена. Во моментот општина Штип е во процес на распишување на нова постапка. Во меѓувреме, поради итноста која произлезе од природата на предметот на набавка, е спроведена постапка со преговарање од причини од крајна итност. Постапката која се спроведува за овој тип на услуга завршува со склучување рамковна спогодба, согласно која во текот на важноста на истата, секој договорен орган склучува посебни договори со економските оператори. Од Општина Штип информираат дека вкупната проценета вредност на постапката за рок од две години согласно планот за јавни набавки за 2018 година изнесува 16 милиони денари. Оттаму забележуваат дека како општина повторно се соочуваат со високите цени кои транспортните фирми ги нудат за одредени дестинации, а кои според цената е иста како за авионски билет до одредена европска метропола. Забележуваат дека досега линијата Штип – Парналија – Кучица не беше покриена, бидејќи операторите бараат високи цени, односно 7000 денари од ден. Од последното преговарање, заради причини од крајна итност, е постигната цена до завршување на учебната година од 3250 денари на ден.